Филмот „Сведок“ на режисерот Али Асгари во иранско-француска копродукција е победник на годинешниот Астерфест во Струмица. Втората награда, односно Сребрената потковица, ја доби филмот „Божилак“ на црногорскиот режисер Александар Вујовиќ. Тоа е немонолошка приказна за сеќавањата од детството на еден уметник и како тоа влијаело врз трасирањето на животниот пат. Вујовиќ смета дека фестивалите и претставувањето на филмовите на нив пред поширока публика е исклучително важно за филмот да живее. Nadam se da će film biti dobro prihvaćen od strane Се надевам дека филмот ќе биде прифатен од публиката. Јас сум во големо исчекување, затоа што ми е тоа особено важно. Ова е еден нетипичен филм за овие простори. Тој е недијалошки. Tipičan film za ove prostore, dakle, film je nedijaloški, gdje je protagonista dječak. Протагонистот е момче од 6 години и притоа ја третира вистинската приказна која се базира на книгата на престижниот италијански уметник Гаетано Грило. Филмот е финансиран од европски фондови. Досега бил на повеќе од 70 фестивали и доби 36 фестивалски награди. Od ovog trenutka bio je na preko 70 festivala u zvaničnim takmičarskim selekcijama i dobio je 36 festivalskih nagrada. Бронзена потковица доби трогателната приказна за љубовта и загубата „Во мојот ум“ на данскиот режисер Мартин Стренч Хансен. Ваква е одлуката на годинешното жири во состав Мими Ѓорѓовска Илиевска, Мимоза Рајл, Столе Ангелов и Владимир Перовиќ. Авторот Перовиќ минатата година ја понесе наградата Ацо Алексов за најдобар автор. Drago mi je da ste ispratili da nije ni prvi put. Драго ми е што следите дека не сум прв пат овде. Да, минатата година ја добив наградата Ацо Алексов, а годинава сум член на жирито. Она што ми е посебно драго е што гледам дека вашиот фестивал расте. Достигна 17 години и сега е вистински тинејџер, а за неколку години ќе прослави 20 години. Ние, авторите или членовите на жирито, ќе ве поддржуваме со присуство или со испраќање на филмови, но и нивно оценување. Да се прави краток филм е голема умешност. Постои еден полски филмски теоретичар и професор Марик Хендриковски, кој ја напиша „Уметност на краткометражниот филм“, една прекрасна книга во која се занимава токму со тоа, да се раскаже приказна, не мора да биде голема, не мора да е „Војна и мир“, но да раскажете приказна и да ја сместите во 3, 5, 7, 15, 30 минути. Тоа навистина значи дека сте способни да ја кондензирате, сведувате приказната, да бирате што е важно од неважно, да знаете да правите драматургија со отфрлање на вишоците. Znate praviti dramaturgiju koja će sve što je balast odbacivati. Годинава наградата Ацо Алексов за најдобар автор ја доби Олга Луковницова за филмот „Вујко ми Тодор“, додека наградата Ѓорѓи Абаџиев за најдобро сценарио ја доби филмот „Џелат од дома“ на Мајкл и Јури Кранот.